Баскерфест вие представува магијата на стрит арт градот. Исклучително искуство и слобода на сосема нов начин. Комбинација на изворедни улични таленти, акробати, музичари, над 100 артисти и најбогата музичка програма досега. Со Iceberg, Деларно Бенд, Foolish Green, Задаголот, Starboy Спектаклот, Шутка Рома Рад, За, Вертикалниот танц на Ил Посто и многу други. Восхитувачко визуелно и аудио шоу. Баскерфест. Македонска Каменица, 28 јуни.